КМФ Кочани на 5 март го игра првиот натпревар од осминафиналниот двомеч од Купот. Ждрепката сакаше кочанскиот претставник за противник да ја има екипата на Илирет, која во моментов е на петата позиција на табелата во Првата македонска футсал лига. Првиот натпревар ќе се игра во Кочани, во спортската сала во Основното училиште Никола Карев, а реваншот најверојатно за една седмица на гостински терен. Познати се и останатите двојки: Цико Јувентус, Рудник Саса СЕ, Црна Река Куманово, Хедис Биџо, Шкендија Овчеполе, Железарец Мал Ајакс и Скопје Велес. Иднина С Оризари замина за Благоевград, каде во рамки на подготовките за пролетниот дел од првенството ќе одигра пријателски натпревар против женската фудбалска екипа Спортика, што се натпреварува во Првата бугарска фудбалска лига. Натпреварот се игра в недела во 10 часот по локално време. Наскоро и Спортика ќе ја возврати посетата и ќе одигра пријателски натпревар со Иднина С во Оризари, како дел од подготовките пред продолжението од сезоната. Со оглед на тоа што македонскиот праволигаш немаше многу време за контролни натпревари, а ангажираше неколку нови засилувања, овие мечеви би требало да дадат индикатор за формата во која се наоѓа тимот од Оризари.